Филмот „Исцелител“, каде главната улога ја игра Кочанецот Благој Веселинов, е добитник на награда за најдобар интернационален филм на престижниот фестивал во Санта Барбара, Калифорнија, во САД. Во 33-годишното постоење на фестивалот, ова е прв македонски филм добитник на награда. Македонскиот филм се натпреваруваше во интернационалната селекција заедно со уште 11 филма, меѓу кои номинираниот за Златна палма на Кан францускиот „Двоен љубовник“, добитникот на специјална награда на Венецискиот филмски фестивал, францускиот „Редот на нештата“, и номинираниот за најдобар филм на Карлови Вари, косовскиот „Непожелен“. Ви благодарам, Санта Барбара, за прекрасната награда. Ми претставува огромна чест што името на нашиот филм е таму заедно со наградените актери и познати филмски автори, но и покрај сите ваши обиди, сепак не можам да ви го кажам рецептот за исцелителниот колач. Изјави режисерот Ѓорче Ставревски по повод доделување на наградата. Филмот од својата премиера досега освои три награди и учествуваше на седум меѓународни фестивали. Филмот веќе 11-та седмица се прикажува во кината во Скопје, а досега имаше и проекции во Битола, Штип и Кочани. Во Македонија досега го погледнаа повеќе од 11.000 гледачи.